Нашата мотивација за да се пријавиме на, овој повик беше развој на, нашата идеја и реализирање на нашата идеја. Тоа го видовме на страната на, Предаплус. Ги согласивме нашите барања со, нивните критериуми и услови и тоа беше критериум за да се пријавиме на овој повик. Влијанието од оваа програма е брзиот развој и раст на нашата идеја. Сите работи беа вредни во оваа програма, но кога би издвоил една, тоа сигурно биле менторските средби со Сања и од нетворкер. Да, дефинитивно би ја препорачал оваа програма, посебно за сите млади лица кои имаат добри идеи, но му фалат менторски средби за доразвивање на нивната идеја и се разбира финанси за остварување на нивната цел.